Во сред. Односно средбата на децата може да направи некоја промена, се одржа во Нью Йорк 1995 година во февруари, поточно на 7 февруари. И на тој конгрес учествува, имаше доста голем одзив на претставници од целиот свет, со тоа што јас бев како претставник од Македонија и поради моето патување, тоа е специјално патување, токму така за овој конгрес, бев почестена на некој начин со 15-минутно излагање, поточно. Моето излагање се состоеше во тоа да ја лоцирам Македонија, бидејќи само двајца претставници знаеа поточно каде се наоѓа Македонија. Да напоменам дека Македонија, како млада држава во развој, има своја традиција, култура и јазик, дека под закрила на детската амбасада успела да го заштити своето дете, својата иднина, успела да му пружи сето она што возрастните не му пружаат, односно успева да го ислуша и да има уши за тоа дете. Голем одзив, односно еден громогласен аплауз добив по моето излагање, поточно кога ја спомнав таа светска детска земја, која што светска детска земја ќе биде прва на светот и ќе биде под закрила на Обединетите нации, каде што детето ќе може да ги ужива сите своји радости. Така да, по моето излагање добив еден громогласен аплауз, како што напоменав, со тоа што кога слегов од бината, добив едно „Браво, Македонија, како може на еден така мал народ да дојде до една таква идеја, да создаде една организација во која што ќе се велича детето, каде што детето ќе има еден свој збор.“